Како сте секој, добре дојдовте во моето ново видео. Како што гледате, ја не сум у кај мојата соба, туку сум тука у дневна, бидејќи таму ми е многу ладно и тука ми е потопло, затоа тука сакам да снимам. И денеска ќе нема да играме Brawl Stars, туку ќе отвараме Мега Пик во Brawl Stars. Имав некои као кутии во Brawl Passот спремени и во Trophy Road. Затоа ќе отвориме као тие и да видиме дали ќе добиеме некој нов бравлер или не. Сам се надевам дека ќе добијам и ако не добијам, па сега што да правиме, важно сум отворил некои работи. Али пред да почнеме со видеото, ставете лајк или дизлајк и ставете субскрајб и уклучете го звончето да ви стигаат, кога ќе објавам видео, да ви стигне видеото дека Христи објави ново видео. Али нема везе, ајде ние да почнеме да играме, мислам да играме геймплејот, нели? Мислам нема да играме, туку ќе отвараме. Тоа ајде да почнеме со отварањето и ајде сега ќе вртиме, ајде, чао. Океј, еве сме во Brawl Stars, значи еве сега се уклучува, ја да го уклучиме вака. Океј. Океј, еве го, значи Мега Пикот што ви кажав дека ќе отвориме, Smash the Piggy Bank. Да видиме што ќе отвориме. Значи јас на мојот клуб, нели, овој Piggy Bank што е 4 од 5 направивме, уште 13 воина ни требаше, али ништо од тоа, тоа ајде да почнеме да отвориме. Океј, видиме што ќе добиеме. 98 блингови, добро. 484 поинци. 200 power points, што е супер. Океј, имаме 12 stars, ајде да. Океј. Супер Rare да видиме. Океј. Rare. 50 коинци. Океј, супер Rare. 100 коинци. Пак супер Rare. 50 поени. Сега ништо не специјално не добивме, али ќе видиме. Епик. Океј, значи имаме, ова е добар со срч вакво како пин. Rare. Океј. Пак Rare. Епик. Митик. А, џабе 200. Добро, и тоа е добро, мислам, не е лошо. Океј, пак Епик. О, ова за Џеки скинот, океј. Не е лошо искрено за Џеки скинот. Мислам, барем скин е, добивме, што е супер. Океј. Епик, океј. Нов бравлер! Лејди Ба, чекај, ја, а ја имам би. Ја мислев дека, ја, ладно, мислев дека би ми е неа добиено па нов бравлер. А, колку сум глуп. Нема везе, најде Лејди Ба би. Океј, и вакво, океј. Идеме супер Rare. Мислам дека имам уште едно или доста. Толку. Океј, значи добивме вкупно 734 коинси, 500 power поени, 98 блинкови, 400 XP, мислам, 400 double XP, вако пин за Срч и за Џеки и за Би скин. Што е искрено добро, значи добро е. Е, више немаме овој за 31 ден, дури за еден месец ќе. И ајде да видиме други работи. Океј, имаме овде free. Океј, тоа ќе отвориме. Нема овие работи да ги вака да ги направиме, супер. И како што гледате, имам тука некои работи оставено да отвориме. И имаме и у Trophy Road, значи еве што имаме у Trophy Road. И имаме плюс овде уште три. И плюс овде имаме уште квестови, затоа ќе решиме и повеќе. Прво ќе почнеме да отвориме у Brawl Passот, затоа ајде да почнеме прво со ова. Океј. Епик. 200 коинци, океј. Имаме после 100 вакви. Океј. Супер Rare, ова е супер Rare, океј. 100 коинци, океј. Океј, да видиме. Rare, океј. Имаме вакво за Макс, океј. Океј, пак Rare. 100. Имаме 10 гема. Имаме вакви. Океј, Епик, да видиме. Океј, имаме 1000 вакви, што може да апгрејдаме бравлер, ја ќе апгрејдам Барли, бидејќи ми е макс. Што мислите, што ќе дојде? Ќе отворам со нос, бидејќи со нос највише имам среќа. Скин! Скин за Тик, браво, супер, искрено добро е. И имам и вакво, и го добив Тик, не ви кажав дека го добив Тик, вчера го добив буквално. И плюс го накачив Барли на 25-ти ранг, али сега ајде да го апгрејдаме Барли. Океј, сега ми е 10-ти, значи прв што имам 10-ти вакво. Океј, ајде сега да продолжиме со отварањето. Океј, супер е. Најс, океј, 1000 коинси. Rare. Океј, 25 вакви, добро. Пак имаме вакво нешто, мислам, ова е макс. Океј, имаме епик. 200 коинси. Имаме 10 гема. Пак вакво, супер рер, океј. 200 вакви. 1000 коинс. Пак супер, ова е рер. 100 вакви. Што колку имаме, уште едно. И уште ова две, океј. Океј, епик. Епик, добро. 500, океј. Имаме пак 1000 вакви. Најс. Имаме сега вакво. Епик, океј. Имаме пак вакво. Имаме митик, океј. Океј, добро. 200 вакви, супер. Сега имаме 10 гема. Уште две вакви за овде, од ваквото. Океј, 25 вакви, супер. 1000 коинс и ова последно рер. Е, така, браво. И сега ќе отвориме и тука, значи, ајде сега нов бравлер ќе вклучиме. Значи, еве нов бравлер, да не се секирате, макс, значи, нов бравлер. Ете така. И сега идеме за Legendary бравлер. Значи, вие во претходното Brawl Stars видео ве прашав кој од овие тројца да ги изберам. Вие кажавте Леон, тоа е Леон, сега ќе го изберам, зашто искрено Леон е боле од сите. Океј, имаме рер. 300 вакви, океј, за Леон што е тоа. Епик, океј. Уи, за Пем, океј. Најс. И тоа е тоа. Искрено, сум задоволен сум, али имаме уште да вакви квестови да решиме и ќе добиеме уште вакви, затоа ајде сега квестови да решам, ние се гледаме кога ќе ги решам сите квестови, затоа ајде. Океј, значи еве тука решив некои квестови, ајде Мекси. Океј, имаме рер. И ајде да видиме што ќе добиеме. Океј, 25. Океј, имаме уште едно супер рер. Ајде да видиме. 200 токен, добро, океј. Имаме вкупно 1500 тука што и отворивме, затоа ајде да отвориме и ова. И тоа е тоа, мислам дека ќе отвориме уште едно. Е, така. Чисто видиме што ќе добиеме. Океј, ништо специјално, али нема везе. Значи, што добивме ние од тука? Ајде да го апгрејдаме само и Барли. Е, така, на макс ранк, значи макс левел. Значи, Барли го апгрејдавме на макс левел. Сега ќе му ставам уште еден гир. Овој може, супер. Значи, Барли го апгрејдавме на макс. Добивме некои скинови и некои други глупости, али најважно го добивме и макс. Значи, еве, макс го добив, тоа е барем добро што го добив макс. И јас сум искрено задоволен што го добив него и добро, доста добар бравлер е, како што знам. Ја тука ќе се накачувам уште вакви, али не знам дали ќе снимам уште едно видео као отварам уште. Мислам дека нема да снимам, мислам дека другата сезона ќе снимам, не знам. Али ете, тоа е тоа од ова видео и ајде сега да го одјавам и тоа е тоа. И ете, дечки, тоа е тоа од ова видео, знам дека беше некако па кратко, да кажеме, али јас се потрудив да биде што подолго и што поинтересно, али не беше баш интересно. Не знам дали ви се свиѓаше на вас, али еве, значи, го отклучивме макс барем, и го, вакво, и некои скинови добивме, некои пинови, да, таму наваму, и го апгрејдавме, нели, Барли на 11 ранк или најголемиот ранк, или, мислам, пауер левел, не ранк. И ете, тоа е тоа, тоа видео, се надевам дека ви се свиѓаше, и ете го одбравме Леон, ама не знам дали, мислам дека у видео ќе го отклучиме Леон, ама не знам кога баш тоа ќе биде. Али ете, тоа е тоа од ова видео, се надевам дека ви се свиѓаше и ние ќе се видиме во следното видео, не знам кога ќе биде, али ете, тоа е тоа од ова видео, малце беше кратко, уште еднаш да кажам, али што да правам, толку направив тука, али ете така, нема везе. Али тоа е тоа од ова видео, затоа ајде ние се гледаме во следното видео и чао.